Добър ден, ученици! Добре дойдовте во нашата Е-училница. Јас сум наставник Славица Колева, наставник во второ одделение, од основното училиште Димитар Влахов Штип, директор Миле Младеновик. Денес ќе имаме час по математика. Денес ќе учиме за удвојување на броевите до 10. Најпрво да објасниме. Што значи тоа удвојување? Ќе ја погледнеме оваа табела, на која што од левата страна има одреден број на кругчиња, а од десната страна истите се удвоени. Во суштина, удвојувањето значи двојно или уште толку. Например, од левата страна во табелата во првиот ред има едно кругче, а од десната страна е извршено удвојување и има уште едно кругче, односно има две кругчиња. Кога имаме во вториот ред две кругчиња, при нивно удвојување добиваме 4 кругчиња, значи уште толку. Понатаму, три кругчиња, удвоено е уште 3 и добиваме 6 кругчиња. Уште еднаш да повториме, удвојување е двојно или уште толку. Ајде сега да го погледнеме удвојувањето на сите броеви од 1 до 10. Почнуваме по ред. 1 удвоено е 2. 2 удвоено е 4. 3 удвоено е 6. 4 удвоено е 8. 5 удвоено е 10. 6 удвоено е 12. 7 удвоено е 14. 8 удвоено е 16. 9 удвоено е 18. И 10 удвоено е 20. Забележуваме дека при удвојувањето секој број можеме да го собереме сам со себе. И со тоа го удвојуваме. Тоа е прикажано и на оваа табела. Например, 1 плюс 1 е еднакво на 2. Значи, бројот 1 го собираме сам со себе. Значи, 1 удвоено е 2. Понатаму, 2 плюс 2 е еднакво на 4. Односно, 2 удвоено е 4. 3 плюс 3 е еднакво на 6. Значи, 3 удвоено е 6. 4 плюс 4 е еднакво на 8. Значи, 4 удвоено е 8. 5 и уште 5 е еднакво на 10. Односно, 5 удвоено е 10. 6 плюс 6 е еднакво на 12. Значи, 6 удвоено е 12. 7 плюс 7 е еднакво на 14. Значи, бројот 7 удвоено е 14. 8 плюс 8 е еднакво на 16. Значи, 8 удвоено е 16. 9 плюс 9 е еднакво на 18. Значи, 9 удвоено е 18. И 10 плюс 10 е еднакво на 20. Значи, 10 удвоено е 20. Исто така, забележуваме дека при удвојувањето сите добиени броеви се парни, односно и при удвојување на непарен број се добива парен број. Да се подсетиме, кои броеви се парни, а кои непарни.
сите броеви што завршуваат на цифрите 0, 2, 4, 6 или 8 се парни броеви, а сите броеви што завршуваат на цифрите 1, 3, 5, 7 или 9 се непарни броеви. Значи, уште еднаш да повториме, при удвојување на непарен број се добива парен број. Тоа е прикажано и на оваа тетабела, на која што од левата страна се непарните броеви до 10, и тоа 1, 3, 5, 7 и 9, а од десната страна истите се удвоени. Удвоените броеви се парни броеви. На сликовит начин, удвојувањето можеме да го представиме и со вакви табели од техниката дел-дел-цело. Значи, 2 удвоено е 4, 6 удвоено е 12, 8 удвоено е 16. Ако сакаме да извршиме удвојување на броевите што се поголеми од 10, истото можеме да го направиме на ист начин. Значи, ако сакаме да го удвоиме бројот 11, 11 плюс 11 е еднакво на 22, односно 11 удвоено е 22. Но можеме и со помош на оваа мрежа, на која што гледаме, дека бројот 11 прво е запишан како збир од 10 и 1, значи цела десетка и единица. Понатаму, бројот 10 го удвојуваме, значи удвојување на 10 имаме, тоа е 20. Бројот 1 го удвојуваме, 1 удвоено е 2. И удвоените броеви 20 и 2 ги собираме и добиваме 22. Домашна работа. Удвој ги броевите од 1 до 10. Обиди се да ги удвоиш и броевите 12, 13 и 14. Ви посакувам пријатна работа и довидување.